Демократската партија на албанците синоќ ја одржа митинг со своите симпатизери и поддржувачи во хотелот Лирак во центарот на Тетово. Кандидатот за председател на Македонија од редовите на ДПА Илјас Халими побара поддршка од присутните за, како што рече, влез во вториот круг на председателските избори. Деновите во предизборната кампања се сретнав со многу луѓе низ целата држава и кај сите забележав голем ентузијазам и голема поддршка, поради што сметам дека на 13. април ќе успеам да се изборам за влез во вториот круг. Ако се земе предвид дека има над 350.000 гласови на албанците вкупно и фактот што сум единствен кандидат ми дава уверување во постигнувањето на тој голем успех, што ќе биде и важен историски чин за албанците, да докажеме дека сме државотворен народ и еден од основните столбови во оваа земја. Ја прифатив кандидатурата бидејќи во ДПА сметавме дека е подобро да имаме кандидат на председателските избори, бидејќи со бојкотот не може да ги сопреме ни Иванов ни Пендаровски во нивната намера да успеат во председателска трка. Прифатив да влезам во оваа трка во интерес на албанците, но и на сите граѓани. Иако функцијата председател нема ингеренции и моќ како владата или министрите, во рамките на тие ингеренции ќе се залагам за еднаквост на национален, културолошки, верски и секој друг план, за намалување на невработеноста и подобрување на економско-социјалните состојби во земјата. Во последно време кон мене има упатено многу лоши зборови од сите страни, кои не ми го расипуваат расположението. Дуи и Ахмети велат дека тој е газда на албанците, но јас два пати на парламентарни избори во Тетово сум го победил босот, и тоа некако во Кичево, каде тие ги манипулираат и крадат гласовите. Заедно ќе работиме да покажеме дека на овие избори нема да се случи ништо необично, освен што Дуи ќе падне од власта. Ми импутираат дека сум се споредувал со Реджеп Тајип Ердоган, но со него не може да се споредува. Иако јас сакам да сум како него и се однесувам справедливо со срце и дух кон луѓето. Одговорот на политиката со репресии и казни Дуи ќе го добијат на 13. и 27. април, а во меѓувреме ние треба да се мобилизираме. Наместо да се мобилизираат сите албанци да се одбие политиката на Груевски, овие групи се мобилизираа против Тачи и ДПА. Меѓутоа, како што велат, колку си поблиску до целта, толку станува потешко. А јас им кажувам дека колку сме поблиску до целта, јас станувам уште порешителен во исполнувањето на зацртаното. Ако Ахмети вели дајте ми 25 пратеника да му се спротиставиме на Груевски, а од другата страна Груевски бара 62 мандати да му се спротистави на Ахмети, јас велам дајте ми еден глас повеќе од Дуи, па ВМРО ДПМН тогаш нека има и 100 пратеници. Јас ќе немам гајле и албанците ќе бидат вистински отпор на политики против нив. Велат и дека јас сум ја средил работата за изборите, но јас не сум ја средил, туку ние ќе победиме на изборите. Председателот на ДПА Мендух Тачи најави дека неговата партија ќе ги добие парламентарните избори.